Од денеска во Штип започнаа повеќе акции на неколку локации, чија крајна цел е уредување на градот. Најмасовно се работеше во населбата Сењак, каде од денеска па во наредните три дена урбаната заедница заедно со јавните претпријатија Исар и Стипион ќе извршат повеќе активности. Кастрење на дрвата што може да предизвикат штета во населбата, обележување на хоризонтална сигнализација, замена на уличните осветлувања, отстранување на отпад од домаќинствата. Во меѓувреме, голема акција за уредување започнаа и пожарникарите, кои од денеска па во наредните недели ќе го разубавуваат просторот околу нивната зграда. И противпожарната единица со своите припадници на единицата, благодарение на градоначалниките во општината, од каде што добивме потребните репроматеријали, бекетон, плочки, цемент, песок, сакаме малку да ја средиме нашиот амбиент, така да кажам, во дворот. И оваа акција ќе трае повеќе време, најмалку во текот на цел месец април, се со цел подготвени да го прочекаме месецот на пожарникарите, односно месецот мај и самиот ден на пожарникари, 20 мај. За поголема успешност на акциите, од јавните претпријатија ги повикаа граѓаните да се приклучат кон нив. Исто така, тие се отворени и за предлози и сугестии. Ги замолуваме граѓаните со нивните сугестии, барања да се обратат до јавните претпријатија со цел, доколку сме во можност, да ги исполниме нивните барања. По уредување на населбата Сењак, екипите на двете претпријатија акцијата ќе ја продолжат во друга штипска населба.